Современата македонска нација со длабока почит се поклонува кон сите историски великани и многобројните незнајни борци кои со оружје в рака се бореа за македонска армија, за слобода и за демократија. АРМ е континуитет на идеалите од 903-та преку 44-та и 91-ва година со копнеж за самостојна и суверена Македонија. Од земја корисник на безбедност преку учество во странските мисии станавме извозник на безбедност. Градиме високопрофесионална и добро обучена армија како гарант на територијалниот интегритет и суверенитетот. Нас, припадниците на армијата, нема да не обесхрабри оваа неправедна и непринципиелна одлука во постигнувањето на нашата стратешка цел да бидеме членка на НАТО алијансата. Се гордееме со традициите на отвореност, професионалност и на врвните стандарди во работењето. Очекувањата се дека тоа ќе биде кронисано со полноправно членство во НАТО. Три столба важни во градењето на армијата, како гарант на мирот, партнер на НАТО и модерна со високи стандарди за нејзините припадници. Ова е Република Македонија, Македонија земја на еднаквите, земја меѓу еднаквите, односно Република Македонија во НАТО и во ЕУ. Денес армијата е една од најсветлите точки на македонското современо општество и гордост на државата. Нејзините припадници ја прават Македонија да биде препознатлив извор на безбедност и стабилност, не само во нејзините граници, туку и во светски рамки. Армијата, тоа е патриотизам, постојаност и професионалност. Формата е важна, но верувајте, поважна е суштината. Важно е формалното членство, но поважно е достигнувањето на вредностите, стандардите и критериумите. Делата зборуваат сами за себе. Со напорна работа и пожртвуваност, Армијата на Република Македонија ги достигна и вредностите, и стандардите и критериумите за членство во НАТО. По повод јубилеот 20 години АРМ, со указ на претседателот, со медал за заслуги одликувани првиот началник на Генералштабот, генерал во пензија Митре Арсовски, Полкот за специјални операции на АРМ, Воената академија на Турција и Националната гарда на Вермонт. Претседателот и врховен командант Иванов постхумно со медал за храброст ги одликува сите загинати припадници на АРМ.